согласно Законот за специјалното јавно обвинителство, сите одлуки, секој спис кој ќе излезе од ова јавно обвинителство, единствено го подпишува специјалната јавна обвинителка Катица Јанева. И во нејзино име, кога е одсутна, овластени јавни обвинители. Јас немам подпишено ниту една одлука која излегла од ова обвинителство. Ниту мислењата за пуштање од притвор во куќен притвор, ниту пак одлуката за давање на патните исправи на Цветан Панделевски и... Дали би консултирали? Значи, вака, сега... Да, секако, меѓутоа... Значи, како што кажав, сите одлуки се ги подпишува и ги носи Катица Јанева. Така е согласно законот. Вие дали се оградувате од Катица Јанева? За притвор кој јас го читав, например, во кој обвинителката Јанева го истакнува своето мислење за тоа зошто Камчев би требало да излезе од пријавот притвор, иако е малку контрадикторно, аргументите кои ги дава сугерираат дека тој не би требало да излезе од притвор, таа ги подпиша. Вака да се разбереме, аргументите за некој да биде во куќен притвор и во притвор се исти. Тоа се аргументи за притвор. Се разбираме. Јас немам законско право да подпишам ниту една одлука. А дали бе значи, консултирани? Дали може ли, пошто... Бидејќи сега излегуваме од она за што сме овде, а се интересирате повеќе за предметот империја, јас ви стојам на сите на располагање. Да, поголем број од вас го имаат мојот телефонски број, отворена сум, се јавувам. Прашувајте и ќе ви одговорам на сите прашања за да не го злоупотребиме ова за што сме тука. Имаше спекулации дека имало и претреска. Вас после излезе дека не е точно. Не е точно. Дали стравувате дека евентуално можете на некаков начин да бидете инволвирани во новата истрага? Не стравувам. Не ва зошто да бидам инволвиран. Дали госпоѓа Јанова да страва? Не знам дали треба госпоѓа Јанова да страва. Тоа ќе ја прашате неа.